Судската коалиција меѓу ДУИ, ВМРО-ДПМНЕ продолжува, обвинија денеска од Алијансата за Албанците. Како пример за судската коалиција меѓу ДУИ, ВМРО-ДПМНЕ од Алијансата за Албанците, го посочија изборот на членови на Судскиот совет на луѓе блиски до ДУИ. Конкретен пример за оваа судска коалиција меѓу ВМРО и ДУИ е неодамнешниот случај за избор на членови на Судскиот совет, каде што блиски кандидат на ДУИ, Селим Адеми, беше избран експресно од Комисијата за избори и именувања, целосно поддржан од сопствените пратеници од ДУИ, СДС и ВМРО-ДПМНЕ. Значи, се избра за втор пат за истата позиција. Истакна Флакрон Беџети од Алијансата за Албанците. Затоа ние како партија бараме што поскоро да се изврши ветинг врз судството, посочи од Алијансата. Тој на новинарско прашање одговори дека во пресрет на изборите закажани за 12 април, како партија разговараат за евентуални предизборни меѓупартиски коалиции со БЕСА и Алтернатива.